Добар ден, почитувани родители. Наскоро од вашите класни раководители ќе добиете линк преку кој ќе треба да се вклучите на првата родителска средба за оваа учебна година. За да може да учествувате на таа родителска средба, вие ќе треба да ја инсталирате апликацијата Teams на вашиот компјутер или на вашиот телефон. Ова видео е наменето за оние кои што ќе сакаат да се вклучат преку компјутер. Оваа алатка нема да ја користите само за родителски состаноци, туку ќе им биде потребна и на вашите деца, за да можат да ја следат наставата. Па да почнеме по ред. Значи, вашите класни раководители ќе ви испратат линк преку Viber, Messenger, на Facebook група или на мејл, на кој што вие ќе треба да кликнете. Кога ќе кликнете на линкот, тој ќе ве однесе на следната страна. На оваа страна, вие ќе треба да ја одберете опцијата Download the Windows App. Кога ќе кликнете на тоа копче, ќе ви се појави прозорец кој што бара дозвола да се зачува пакетот во вашиот компјутер. Вие имате задача да кликнете на копчето Save. Кога ќе кликнете на копчето Save, ќе почне превземањето на пакетот. Тоа ќе може да го следите долу. Штом ќе заврши превземањето на пакетот, кликате на стрелката, ви се отвара ново прозорче, на кое кликате Open. Потоа ќе ви се појави ново прозорче, кое што бара дозвола да се инсталира во вашиот компјутер. Треба да кликнете на копчето Run. Даунлодирањето, односно превземањето на апликацијата започнува. Тоа ќе потрае некое време, зависи колку е брз вашиот интернет. Истото ќе можете да го следите долу во алатникот. Значи, кога ќе се наполни ова иконче до крај, даунлодирањето завршува. Без да правите ништо, се појавува ново прозорче. Нека не ве буни позадината, тоа случајно мене ми се тргна, иначе на истата позадина продолжува, само ви се појавува ова прозорче, тоа е битно, на кое што пишува дека инсталацијата е започната. Како тече инсталацијата, повторно можете да следите долу. Штом ќе заврши инсталацијата, повторно нема потреба вие ништо да направите, самиот компјутер ќе почне да ја отвара апликацијата. Вие ќе треба да почекате да се отвори истата. Кога ќе заврши таа операција, ќе ви се појави овој прозорец. Вие веќе сте влезени на состанокот. Но состанокот не е сѐ уште почнат, но вие може да се најавите. Потребно е во ова поле да го напишете вашето име и презиме со цел да се евидентирате во состанокот и да може класниот раководител да ги следи присутните, како и да го превземе списокот на присутни родители на родителскиот состанок. Потоа ќе кликнете на копчето Join Now. Штом ќе кликнете, вие веќе сте вклучени во состанокот, додека класниот раководител е вклучен или има вклучено и други родители, ќе можете да ги видите на вашиот екран. Вие имате опција да се прикажете со кликање на ова копче, да можат да ве гледаат и вас, значи да учествувате со слика и кога ќе имате потреба да кажете нешто, ќе го вклучувате ова копче, што ќе ви овозможи да зборувате на родителскиот состанок. Се надевам дека ова ќе помогне во вашата работа. Ви посакувам успешна работа и успешна нова учебна година на вашите деца. Ви благодарам за вниманието.